По традиција продолжи дружењето на членовите и симпатизерите на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци. Синоќа во хотел Фени се одржа комитска вечер, организирана од Општинскиот комитет, на која покрај членовите и симпатизерите од Кавадарци и Росоман присуствуваа и вицепремиерот и министер за финансии Зоран Ставревски, пратеничката Силвана Бонева и генералниот секретар на партијата Кирил Божиновски. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци уште од самото постоење на партијата организира традиционално комитски вечери кои што се замислени за сплотување на партијата, за дружење на луѓето. Ова е свечен чин, убав настан. Поканети беа сите членови, симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, како и останати граѓани од општина Кавадарци и општина Росоман. Имаме покането и гости оваа вечер. Тоа се вицепремиерот и министер за финансии господинот Ставревски Зоран, пратеничката Силвана Бонева и генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ господинот Кирил Божиновски. Оваа година текот на и протоколот на комитската вечер ни е малку во поинаков стил замислено, како коктел забава, луѓето можат да си постават прашања од претходно споменатите гости, затоа што кога организиравме во оној традиционален дух, со оние класични вечери, луѓето се плашеа да пристапат на гостите да им постават прашања. Сега гостите, односно високите функционери од нашата партија, ќе бидат заедно со луѓето цела вечер, ќе разговараат со нив и може да му одговорат на одредени прашања кои ќе бидат поставени од страна на нашите членови и симпатизери и од останатите гости кои ќе бидат присутни оваа вечер на комитската вечер.